Лидерите од земјите на мигрантската рута од Западен Балкан, заедно со челниците на Европската Унија, овде во Брисел се обидуваат да најдат итно решение со цел да се спречи ескалација на бегалската криза. Тука се представници од 10 земји членки на Европската Унија, меѓу кои и германската канцеларка Ангела Меркел, а на состанокот присуствуваат и претседателот Иванов, српскиот претседател Вучич, како и премиерот на Албанија. Во тек се разговори и преговори околу планот на Јункер, кој го најави пред саметот, во кој се содржани 16 точки, а кои треба итно да се реализираат. We don't have time to wait till all the different reflection processes and coordination have been accomplished. We have to be together. We have to be clear that this extraordinary challenge can only be managed if everything stands together and works together. I can't make any, so to say, prediction about the time frame, but it's more than urgent. That's the reason why we are today on a very short notice. I think President Juncker has convened this conference on Tuesday or Wednesday, but it's absolutely necessary. We cannot look into institutional discussions or whatsoever. We have to address this issue, and we cannot differentiate between member states and non-member states. Europe, the continent, is affected, and that's why we need this coherent and coordinated answer. Поред најавите, претседателот Иванов ќе предупреди дека досега Македонија целосно сама се соочува со кризата и користи своји средства, а ветената помош од Брисел се уште не е стигната во Македонија. Ова е момент кога треба се покаже колку соседите меѓусебно се искоординирали, солидарни заедно да одговорат на предизвиците. И очекуваме дека Грција ќе соработува во поглед на оваа бегалска криза и ќе ги разменува податоците кои се необходни за да знаеме како да се справуваме, бидејќи имаме денови кога и до 10.000 ни доаѓаат бегалци на територија на Македонија. Сега е момент да се покаже колку можеме ние да се соочиме со овој предизвик, бидејќи ова не е предизвик за Европската Унија, ова е предизвик за целиот европски континент. Така да тука е многу поучна една мисла на Бенджамин Френклин. Ако не се држиме заедно, ќе висиме одделно. Хрватскиот премиер Милановиќ рече дека во Синџер Хрватска е четврта земја и затоа е зачуден зошто на средбата во Брисел не е повикана Турција, како прва точка на бегалците од каде ја почнуваат нивната рута кон Западна Европа. Најрелаксирана денешната средба во Брисел е премиерот на Унгарија, кој дури беше зачуден зошто го викнале. Why I'm here? It's a good question because no, exactly. Hungary is not on the route anymore, so we are just observer here. But if we can help at this working meeting with our neighbors with any good experiences, I'm ready to do that. But we are just simply observers. I suggested several proposals in the recent meetings of the European Council. None of them was accepted. My number one suggestion was that we should go down south and to defend the border of Greece if they are not able to do that. But nobody listened to us. Каков ќе биде исходот и дали лидерите ќе ги усогласат своите ставови и позиции, ќе биде соопштено вечерва по завршување на самитот. Секоја од земјите учеснички на овој самит ќе ги изложи своите проблеми, но и барања до Европската Унија. Целта е да се зголеми соработката меѓу земјите кои што се наоѓаат на мигрантската рута од Грција до Германија, со цел да се спречи ескалација на кризата. Се очекува представниците на овој самит од овде да се заминат со конкретни чекори за излез од кризата. Од Брисел за Канал 5, Маја Вановска.